Велосипедот е здравје. Матеј знае што треба да прави. Децата да растат срекни, здрави, да јадат свежа витаминска храна и редовни вежби, силни да станат. Тој ги сака овошјето и медот. Секој ден го вози велосипедот. Со него забавно времето му лета, каде што сака, таму се шета. Ги минува патеките низ градот, возел и на село, видел и овче стадо. Таму има другарче и со него си ита, а потоа јадат вкусна селска пита. Велосипедот на матеј му дава сила, кога го вози, добива и крила. Зашто служи понтонот? Понтонот што не учи, праша учителката Наде, и почека што ќе се случи, кој каков одговор ќе даде. Кој тоа не го знае и какви тајни тој крие, понтонот треба да не запознае како да се однесуваме ние. Така викаа дечињата, никој не дојде до збор. Без да ги кренат рачињата, зборуваа сите во хор. Тогаш учителката им рече: еве ви совет вреден. Од оваа поука да се извлече, се зборува еден по еден. Ана е од голем град, но оди и на село. Штом летото е на праг, а времето топло, врело. Востанат од балконот, ги храни птиците. В село чува гнезда, под стреите, црниците. Во градот ги љуби дрворедите, боровите. На село се буди со шумите, јаворите. Новата година што ни носи? Новата година што ли таа носи? Долгобрат дедо со побелени коси, елка со светилки и лампиони, полни кесиња, колачи и бомбони. Новата година зошто зиме иде? За да ни е здрава и срекна да не биде. Со студот се среќава и силно се бори, да разбуди поле и зелени гори. Новата година колку таа трае? 12 месеци, тоа се знае. Се минуваат пролет, лето, есен, зима. 4 времења годината има. Сашевиот сладок снег. Среде толку топла зима, чудна желба Саше има. Си посака снежец голем, да нарасте, да е волен. Па да може да се јаде, на секого да му даде. Да си паѓа како вода, полни шише, друго додај. А на земја, што се виде, цврсти топки тој да биде. Колку сакаш, толку мавај. Мавни, мавни, в уста ставај. Снегот треба да е сладок, да се сладиш место благо. Да се срка како каша, да се пие и од чаша. Да ни прави гозби цели, од јадење вкусни, бели. Ко сладолед ки си става, колку сакаат мирна глава. Да си вее дење, ноќе, да обстои, да е моќен. Од топло да не се плаши, таков снег си сака Саше. И во пролет и во лето, снежно чудо да е светот. Градското внуче. Кого најмногу го сакаш? Го прашале Ване. Мама и тато, рекол, и братчето Јане. А дедо и баба? Веднаш прашала бабата. И вас ве сакам, бабо, но само во сабота. Зар сала еден ден за љубов, мило мое чедо? Се натажал сега и добриот дедо. Вие сте на село и имате работа, па ве гушкам и ве гледам само во сабота. Е на тоа, синко, веднаш црта ќе ставиме. Ова лето кај нас дружба ќе правиме. 3 месеци заедно ќе одиме на нива. По полето ќе ја јаваш кобилата сива. Ќе го запознаеш убаво нашево село. Ќе ти се вцрви носото, ќе потемнеш цело. Што ме така, дедо, внучето рече, ќе можем да ве сакам од утро до вечер. Ем ќе ви помогам во секоја работа, ем ќе ве сакам од понеделник до сабота. Каде спијат животните? Го барам пиленцето, каде ли се крие? Во кокошарникот таму спие. А белата кобила со малото ждребе, во шталата лежи на слама место кебе. Кај прасенцето во калта што рие, и кученцето со него ли спие? Кучето на тугинци што вие, на фармата со прасенцето спие. Скриено другарство. Денес и вакви вести протекоа, дека едно другарство се скрило. Ки ви кажам се што ми рекоа, што не значи дека така и било. Две другарки верни пиеле сок, баш на големиот одмор вчера. Се на брзина станало, чист шок, мене дури не ме фаќа вера. Се случило како на филм, на шега. Само една грешка, еден кажан збор. Тргнало другарството да бега, низ прозорецот во училишниот двор. Почнале да плачат другарките, вистинско бунило настанало. Во потрага се стрчиле мајките, другарството каде ли застанало? Дзиркале под клупите, под столовите и во чантите на учениците. Ги пребарале и дворовите, на патот, долу крај улиците. Залудно е се, потрага и две. Другарките го знаеле лекот. Другарството во срцето се крие, откако постојат светот и векот. Се гушнале, се извиниле, без размислување, ете така. Од училиште потем заминале,
со другарството фатени за рака. Насмевката е лек. Кој сака да знае, нека запишува. Место лек, насмевка се препишува. 2 насмевки и 1 преградка на ден, за да си спокоен и здрав како дрен. Кој се смее, тој си го нашол лекот, како сам да си го продолжи векот. На лицето да стои, да ти го краси, за да си здрав и среќен да си.